Кадровски смени во општинските институции во Делчево. Двете основни училишта во Делчево добија нови ВД директори. Во Климент Охридски за ВД директор е поставен професорот Горан Димитровски, додека во Ванчо Прке професорот Горан Велков. Деновиве се очекува нов ВД директор и во Делчевската гимназија, а веќе од утре функцијата ВД директор на јавното комунално претпријатие Брегалница ќе ја преземе инженерот по хортикултура Розета Цонева, вработена во претпријатието. Се случија некои кадровски промени и овде во локалната самоуправа, но и во институциите кои што се под локална власт во општина Делчево. Променети се директорите на Основното училиште Свети Климент Охридски, на Основното училиште Ванчо Прке, во тек е смената на директорот во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, исто и промената на раководителот во јавното комунално претпријатие. Сепак на кадровските смени кои се тема низ Делчево претходеше и непродолжување на договорите на 16 лица ангажирани преку Агенцијата за привремени вработувања. Овие 16 луѓе кои што работеа дел во градинките, имаше дел овде во локалната самоуправа, дел во противпожарната единица Делчево, им заврши договорот на 31 октомври 2017 година, со тоа, значи, тие, јас не го продолжив договорот, со самото тоа што напоменав претходно дека пари во општинската каса нема ниту за плати. Значи, јас треба да ја ставам во кондиција финансиската состојба на општина Делчево да ги исплатиме платите и за октомври месец на тие вработени, а нема ни денар пари за исплата на ноемвриска или декемвриска плата. Трајковски инсистира на консолидација на општинската каса и ревизија на потребата од работни места за нормално функционирање на овие институции. Инаку во општина Делчево се вработени 58 лица, а општината е една од финансиски најзаглавените општини во државата, со долг кој се провлекува со години, а изнесува околу 240 милиони денари.